Почитувани, за ваша жал, за жал по вашите џебови, по џебовите на стопанствениците, маските паднаа, а лагите станаа реалност. Долго време предупредувавме дека Јовановски не е човек за верување, дека единствена негова желба е да го парализира и пензионира развојот на Прилеп. Лага до лага, деструкција до деструкција. Кулминацијата беше оваа недела на деветата седница, кога Грчевито се бореше да ви ги зголеми трошоците и да ви го намали семејниот буџет. Сите вие очекувавте намалување на сметката за вода за 20% и по тој основ трошоците да ви бидат намалени на реални 10 сметки платени во минатото. Така ве убедуваше во предизборието, на митинзи, на трибини, па дури и со панели и билборди. По бламажата на деветата седница и неуспехот во првиот обид, одма за 30 минути следуваше нов шок за Прилепчани. Итна седница да ви ги земе парите. Итно било да се зголемат сметките. И конечно, успеа. За жал, преку грбот на еден советник и на штета и на неговите Роми. Ова е само дел од лагите на Јовановски. Да му повториме, Прилеп не е за во пензија. Прилеп не е играчка во рацете на скапо платени пиар тимови во општината. Апелирам, сметките за вода во април да му се враќаат на градоначалникот во локална самоуправа, за тој лично да ви ја рефундира разликата од 20% во висината на февруарската.